Утре и сабота пред Духовден се нарекуваат духовденски задушници. Овие денови црквата ги одредила за помен на покойните. Постојат две примарни, пролетна и јесенска задушница, но задушниците поврзани со Духовден се официјално признати од црквата, па се прифатени и од народот. Задушниците обично се практикуваат од петок попладне и сабота до пладне, бидејќи, ако земе предвид рачунањето на времето во црквата, денот почнува со вечерната богослужба. Па така, во петок вечер кога ќе заврши вечерната богослужба, веќе се смета дека е сабота. И со тоа што кога во сабота пак ќе почне вечерната богослужба, се смета дека веќе е недела. И затоа петок попладне и сабота сабајле се посетуваат гробовите на покојните. Потребно е да се донесе пченица и вино, свеки, да се повика свештеник да направи мал помен или тресагија, да се помоли над гробот на упокоениот за негов покој. По обичај верниците одат на гробишта, раздаваат храна и бардачиња, а свештениците се молат за душите на покојните. Етнолозите бележат повеќе обичаи и верувања поврзани со деновите одредени за помен на покојните души. Секогаш на овој празник на Духовден му претходи празникот за душница, кога луѓето кои што се нарекува дури се нарекува и мртва сабота, и кај што е резервирана за посета на гробовите од близките, неблиските на починатите. При тоа, најчесто на гробиштата се носат бардачиња и други садови за кои се става, во кои се става вода, за да евентуално луѓето да сметат дека ќе им се најде на починатите. Според обичаите на овој ден, гробовите се покриваат со ореови гранки, а исто така се раздаваат и цреши. Обичај е на овој ден и да се покриваат гробовите со ореови или маслинови гранчиња и листови. Се смета дека тие имаат некаква магиска моќ да ги привлекуваат душите на починатите и да оние кои што се нивните роднини пријатели да можат да комуницираат со нив. Исто така обичај е на гробиштата да се носат цреши, кои што се дел се ставаат во садовите и се ставаат на гробиштата, а другиот дел се раздава на соседните, на луѓето кои што дошле на соседните гробишта. Задушница во чест на мртвите, а Духовден е за радост на живите. Духовден е еден од најрадосните празници во христијанството, посветен на единството на Отецот, Синот и Светиот Дух, односно Светото и неразделно тројство, па затоа уште се нарекува и Света Тројца.